Добро, најпрвен да го честитаме роденденот на формирањето на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМН овдека во Битола, да посакаме една успешна година, победничка година, да се ослободиме од неспособноста, од криминалот, од корупцијата овдека во Битола и да биде Битола за сите луѓе, а не само за неколкумина поединци, криминалци и луѓе кои што изминативе 4 години безмилосно ја пљачкаат Битола, изобилуваат со безидејност, неспособност и луѓе кои што на вистина ја вратија Битола во посредниот век, а Битола тоа не го заслужува. Последниот пат кога бев овде во Битола, кажав дека за мене Битола представува посебен предизвик и тоа можам да го повторам и денеска на роденденот, дека за мене Битола представува посебен предизвик и очекувам после локалните избори во октомври Битола да го добие повторно оној сјај кој што го заслужува, а тоа е единствениот, би рекол, конзулски град во нашата Македонија. Одлучивте ли кој ќе биде кандидат на ВМРО-ДПМНЕ за локалните избори, кои ќе бидат приоритетните проекти со кои што ќе се обидите во Битола да соберете гласови од гласачите? Се уште немаме одлучено, се уште траат анкетите и мерењата, се уште траат би рекол иницијативата за собирање на проекти, проектите со кои што ќе излеземе пред битолчани, би замолил за малку трпение и разбирање. Очекувам дека таму некаде веќе втората половина за од месец август би можело за по-конкретни имиња да зборуваме и за проектите со кои што ќе излеземе овде пред битолчани. Но сигурно нема да биде тоа што се случуваше изминатите 4 години, туку ќе биде нешто сосема поразлично. Битола е во една тешка ситуација, а зговорено тоа и електричната енергија проектирана. Ќе можат ли со ова да се справат во насока на нестабилност? Електричната енергија не поевтинува, електричната енергија поскапува. Се намали данокот на додадена вредност, тој предлог го дадовме овдека во Битола и тоа беше единствениот начин да граѓаните не добијат повисоки сметки за струја. За жал, до крај не беа подготвени од страна на власта да одат, па решија тоа да го ограничат на една година. Ние предложивме неколку амандмани кои што зависеа практично од цената на електричната енергија која што секоја година регулаторната комисија ја носи, но за жал повторно не најдоа храброст од страна на владеачкото мнозинство да поддржат ниту еден од тие амандмани, но добро е барем оваа година што ете ќе имаме намалено ДДВ. Јас очекувам еден нов ветер на политичката сцена после локалните избори, ново парламентарно мнозинство и се надевам дека следната регулирана година ова владеачко мнозинство ќе нема можност да манипулира повеќе ниту со граѓаните, ниту со цената на електричната енергија. Дело од албанските партии околу резолуцијата подпишувањето не се согласуваат ваш коментар? Па жалам што одлучија да бидат пиони на Зоран Заев и СДСМ и практично Зоран Заев и СДСМ, но што тоа директно да им го сообштат на граѓаните, одлучија преку коалиционите партнери во владата. Жалам што еднашка не најдоа храброст да застанат заедно со нивните соседи во одбрана на македонските национални интереси. Секогаш некако Зоран Заев и СДСМ и неговите коалиционни партнери повеќе ги почитуваат интересите на нашите соседи. Јас во една прилика сум кажал дека за нашите соседи не постои попосакуван политичар од Зоран Заев, затоа што практично тоа што е интерес на македонскиот народ секогаш за него е на дното од скалата на приоритети, а секогаш прв приоритет представуваат интересите на нашите соседи. Се надевам дека во четврток резолуцијата ќе биде дел од собраниската дебата и таква каква што е, без никакви измени, ќе изнајде храброст еднашка СДСМ и Зоран Заев во името на единството на македонскиот народ да ја подржат таа резолуција. Во спротив, и не само тој, зборам и за останатите политички партии во парламентот, во спротивно, жалам што можам да констатирам дека овие луѓе не се борат за интересите на македонскиот народ. Се врати на локалните избори, КСДС, потесен е список на кандидати, бореме што излегува во јавност. Кој е посакуван кандидат? Што очекувате ли на Тача Петровски повтор? Би бил добар кандидат? Видете, јас немам дилема кој би бил, кој да биде кандидатот на СДСМ, тој нема што да понуди. Видовте, 30-31 име нови имаме
кои што ги предложија, тоа е стари имиња, немаме нешто ново. Тие заборавија на старите ветувања, веќе ги гледаме нови ветувања дават. Наистина жалам што владачкото мнозинство изминати ве 4 години, па и локалната управа во наша Македонија не успеа да привлече, да магнетизира нови свежи луѓе со нови свежи идеи, туку се подпираат на старите корумпирани градоначалници и очекуваме една голема победа на ВМРО-ДПМНЕ на следните локални избори. За разлика од нив, ние излегуваме со комплетно нова структура на кандидати за градоначалници. Повеќе од 95% од имињата ќе бидат луѓе кои што за прв пат ќе бараат довербата на граѓаните. Имаме нова пратеничка група, имаме нова структура на кандидати за градоначалници. Можам да кажам дека процесот на реформа во ВМРО-ДПМНЕ заврши. Почнуваме со реформа во Македонија. Македонија е она која што го заслужува, а според мене патриотизмот во 21-от век е луѓе кои што ќе работат чесно, честито, и за тоа малце повеќе ќе зборуваме денес. Народен, ви благодарам.